Хе-хе-хе-хе. Денеска сум тука, утре ме нема. Ајде, ајде, бујрум, бујрум, бујрум. Ајде. Види, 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 види риба што е, а? Колку и бараш на ова? Од 5 подолу не јадам. Скапо е, скапо е. 4 да ми ја даеш? 5. Од 5 подолу, пријателе, никако. Не, не. Дома ќе ја носам, сам ќе си ја јадам, ама не јадам подолу од 5. 4, ајде. Ваква убавина не се фаќа секој ден, пријателе, немој. Не, не можам. Не јадам подолу. Никако. Не можам, не можам да дам 5. За 4, ако бидува, бидува, ако не, со здравје, пријателе, дома да си ја носиш. И ќе си ја носам, пријателе. Ајде. Не му се даваат. Тој што има, има што да чува. Ајде, народе, ајде, народе! Ти, ти, што риба е, бре, бре. Вардарско рипче, народе, вардарско, вардарско. Види, види риба, ајде. О, пријателе! Здраво, здраво, пријателе. Здраво. Колку да теглам? Кило? Ич. Половина? Не, бе. Помалку, бе. А, бре, не ќам цел живот јадам од ова ситни, бе. Сакам, дај, крени ја големата да видам. Големата? Да. Да. А, многу убава. Гледаш што рипче? Многу убава. Мерак ми е да ти кажам право, пријателе, еднаш јас во животот да изјадам една ваква голема риба. Колку и бараш, бе? Колку и бараш? 5, пријателе, 5. Абе, 5. Многу е. 5. Колку даваш, бе, пријателе? А? Се, ти кажи што се твоја риба, не? Може 4? А? Е, толку имам. Еј! Е, тогаш повели, пријателе. А? Бујрум, бујрум. Фала, фала. Со здравје да си јадете дома. Да, со здравје да си ги јарчиш пари. Ајде, пријателе. Ајде, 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 народе, ајде, народе. Убава, убава риба, ајде. Еве ми ти тебе, Пиле. Така, еве на тебе. Што сум земал една риба. Еве, ау. Ајде. Како мириса. Ами како? Чекај, жено, не седнувај. Оти, зошто? Се ми е стокмено, се ми е донесено, винцето е тука. Знам, ама сакам да му зајсиш едно убаво парче на комшијата. На чорбаџијата? Да. Е, зошто? Е, зар тие нема, та од нас ке чекаат. Јале тие и поубаво. Мерак ми е да го понудам со нешто убаво. А и сама знаеш, на секој празник ни подаваат по нешто. Е, сега кога имаме ваква убава риба, мерак ми е и од нас да касни нешто мрежено. Знам дека јале, жено, ама сеа сакам за душа татко а и мајкина да дадам. А и сама знаеш, мори жено, за секоја задушница си нешто сиромашко даваме. И сеа кога имаме убава риба, оди да не си помисли дека е за лошо. За душа ќе му кажеш, за душа. Е, ако е вистина за душница е, ако е за душа нема да се налути. Ај. Ќе му однесам. Ќе те чекаме. Не, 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 не чекајте ме. Јадете си вие, ќе се вратам веднаш. Абе, како? Ајде, побрзо ќе те чекам, ајде. Еве, дајте го чекам, дај. Ете така. Еве на тебе. Така. О, машала, машала, машала. Сега да ја почекаме мама. Ајде. Не требало оваа работа, ама ајде, лели е за душа, ќе земам да каснам. И затоа, А и знаеме оти домакинката не ти е тука, сам си, па си рековме, ај домакинот мој, не знам, некој мерак го фатил, си вели, од вака убава риба не ми се јаде сам, нека касне и чорбаџијата. Сполај му на мажот ти, што вакво убаво мезе ми пратил. Ама ти од мене едно здраво живо ќе му носиш. Ќе речиш, чорбаџијата ти благодари за мезето, ама сам не можел да пие вино. Па затоа нека дојде тој, муабет ќе си чиниме и троа вино ќе си пиеме заедно, а јас ќе си ја каснам рибата. Е, така да му кажеш, бидува? Тој сигурно веќе ручал и ќе му кажам, веднаш ќе дојде. А? Ау. Само едно не ми е јасно, бе, пријателе. Како ти се даваше толкуа пари за една риба? А вака како те гледам, сиромав ми се чиниш. Ама галиба ти си почорбаџија одо што си мислев јас, а? Абе, чорбаџија, бе. Чорбаџелакот мој е 20, 30 грошови што ги земав оваа недела. Јас друго богатство немам. А и да ти кажам право, ми здодеа веќе да јадам леб и сол цел живот. Кога ја видов рибата, си реков, ќе си ја направам кефот, ќе ја купам и ќе ја однесам дома да ги израдвам моите. Разбираш ли? Еми, ако сакаше Господ да имам, не ќе ме остаеше да јадам леб и сол цел живот. Туку ќе јадев убаи манџи, убо винце ќе пиев. Е, ама како ти се даваат толкуа пари за една риба? Е, тоа не ми ваќа умот. Еднаш се живее, чорбаџи. Еднаш се живее, запамети. Еве, да не чуе злото, ќе зинам, ќе умрам. И што сум направил? А уба риба не сум каснал. Разбираш ли? Е, умирачка има, чорбаџи, умирачка има. Ете, денеска имав, ја купив. Да немав, немаше да ја купам. Е, а ако има живот, утре па ќе ги заработам истите пари. Абе, што му ја мислиш, бе, чорбаџија? Не му ја мисли толку. Ти барем имаш пари. Море, со ова за умирачката што го рече, во мисла ме кладе. А, чекај. Чекај. Ајде сега, пријателе, земи од париве колку сакаш. Абе, не играј се мајтап со мене, чорбаџи. Ами, навистина пивнав од винцето, ама не сум си го испил умот. И како ќе земам чужџи пари? Е. Ја чужџи пари не земам. Ама кога ќе ги земеш, ќе бидат твои. Ете, пријателе, јас имам пари, не знам да живеам. Не знам дури ни да јадам. И тоа што ќе го јадам, кон износ да го ставам. Затоа ќе те молам, земи од париве, барем кога знаеш ти да живееш. Ако не знаеш ти, чорбаџи, јас знам. Јас ќе купувам, јас ќе готвам и заедно ќе јајме. А сега ќе земеш и од жолтициве. Еве ги. Ќе земеш и од нив да се заватиш со некоја работа, со трговија, та и ти чорбаџија да се сториш и на сиромаси да даваш. Еве, земи од алтаните. Од овие да земам? Земи де од жолтиците, гледаш оти имам. Ајде. Не земај, човече, од тие пари, оти не се за тебе собрани. Тие не се ни за чорбаџијата што и собрал, туку се за еден фурнаџија што рани арами без пари. Зошто не сакаш да земеш? Земи! Еве ги, пред тебе се. Абе, не го чу гласот шо ми рече? Глас? Кој глас? Каков глас? Ништо не слушнав јас. Штом ги допрев алтаниве, ми се јави еден глас и ми рече дека овие пари не се ни за мене, ни за тебе, туку за некој фурнаџија шо ранел со леб арами некој и тоа ги ранел без пари. Да ти кажам право, чорбаџија, доста ми ова шо го земав, а овие не ги сакам. Да ти кажам право, ми е стра. Фала ти, пријателе, уште еднаш, ајде, со здравје. Одам дома, се стемни веќе. Ајде. Ајде. Ајде, со здравје и со убаво, пријателе. Фала ти за рибата и за муабетот. Не може тоа да биде. Јас цел живот да се мачам, да печалам, а алтаните да бидат за друг. Е, не. Ќе ги земам јас со мене, ако треба на крај свет ќе ги однесам и некаде ќе ги спастрам, ама друг да дадам маката да ми ја јади, тоа не. Е, јас да ги печалам алтаните, а некој фурнаџија да ги јади. Е, тоа не. Слушај ме сеа убаво, пријателе, што ќе ти речам. Јас сум решил вака. Куќата и сето богатство што го имам, тебе ти го оставам, со се парите. Живеј како што си знаеш. А јас со домакинката моја ќе кинисам на Божји гроб. За мене, за таму ќе си зеам алтаните, да има од што да живееме. Е, значи, чорбаџи, се плашиш од гласот што рече да не ги оставиш парите на фурнаџијата, а? Така јет. Маката не ја оставам јас друг да ми ја јаде. Ќе ги оставам сите во некоја црква. Јали во онаа на Божји гроб ќе ги оставам. Абе, чорбаџија, толку пари не се носат. Ами ако те сретат арами, шо преш? Сум ја смислил и таа. Јас парите нема да ги носам со себе. Јас ќе направам вака. Парите ќе ги пратам по кираџии. Тие да стигнат пред мене на Божји гроб. Ме разбираш? Ќе ги ставам во вреќи со сол. Ќе ги измешам со солта. Ќе ги покријам сетне одозгора со нешто, на кираџиите и право за Божји гроб. Сетне, со тропари, со алтаните, јас и домакинката моја ќе одиме на Божји гроб. А арами попат и да ги сретнат, нема да ги пленат. Кои се тие арами што ќе пленат сол? Слушај, чорбаџи, се што си ми остел, па ќе биде твое. Оти може таму да не ти тргни работата, да се пишманиш и да се вратиш. И да знаеш, се што е твое, па ќе биде твое. Јас реков, се ти оставам тебе. Знам ја, знам, ама знај го и ти ова. Секогаш се ќе ти биде отворено. Добро, добро. Нека е така. Ај сега јас лека полека ќе одам да се подготвам со жената, за да ќе ѝ нисаме на Божји гроб за неколку дена. А парите, богатството, со кираџиите, со солта, уште утре ќе кинисат за Божји гроб. Па, штом сте решиле, нека ви е среќен патот. Ќе дојдеме ние двајцата да ви испратиме кога ќе кинисате. Е, сполај ви. Ајде. Ич не ми влегува во ум што му требаше оваа работа на чорбаџијата да ја носи солта дури таму на Божји гроб. Кога солта си е таму, ја носел ваму, сега пак ја враќа таму, е тоа. Нели рече дека видел сон? А. Па некој аманет татко му му оставил. Аха. Па како, што, не знам. Тоа е негова работа. Плати! Е, за плаќање плати. Е, па. Плати и тоа убаво плати. Убаво плати. Плати убаво. Ајде. Тогаш ќе носиме. Стој! Рацете горе! Види што има во вреќите. Ама, чекајте, чекајте, нема, нема ништо, никој ништо не те праша, молчи! Нема ништо, ништо нема. Сол! Е, па, сол, сол. Пувај да се пукнем во солта, бе. Нели можевте нешто друго да повлечете, бе? Сол сте повлекле. Нема, тоа ми дадоа, тоа ми дадоа. Алтенчиња, алтенчиња! Па нема. Немаме ништо, немаме. Ајде, ајде, ќе ги оставиме. Не, чекај. Ќе ја земем и солта. Абе, ми текна, нели фурнаџијата не рани со леб? Право викаш. А досега не се пожалел дека ништо не сме му дале. Така е, бе, и ние една добрина да направиме. Ама мораме да ја однесеме. Ајде, растоварете! Ама, чекај. Растоварете! Ама не е наша, не е наша, како ќе му кажеме на чорбаџијата? Кој те прашува чија е, кој те прашува чија? Кој ме прашува дали е наша? Ајде, ги земеме и коњите. Коњите ќе ви ги. Ајде. Ајде. Сите пред вас. Ајде. И за ова никому ни збор. Ако сакате глава на раменици да носите, инаку во глувчја дупка да се пикнете ќе ве најдеме. Ајде. Ајде пред нас. И во друг вилает да одите, а не таму кај што сте тргнале. Ајде. Ајде напред. Дете! Дојди ваму. Кажи. Ајде, помогни ми да ја внесеме вреќава. Да не пукне, па да се истури солта. Ајде. Ова солта од арамиите? Аха, па и тие нешто да дадат, доста земаа. Само земаа досега. Цел живот ги ранам со леб. Ајде, еден манган скапа не дадов. Ајде. Е. Што е? Мајсторе. Што е? Гледај. А, дај. Види. Ау. Ха, им испаднало на арамиите. Ајде, сипи ја солта за месење. Абе, мајсторе! Да. Мајсторе! Мајсторе! Што е? Гледај. Што е? Гледај. А. Ха. Види, види, ова не ќе се на арамиите. Тие не знаеле шо има во вреќите. Среќа наша се лириве, а не нивна. Е, не бери гајле. Ќе има и за тебе, зашто ти ми ги донесе лириве. Ако не беше ти, сега солта ќе беше кај бакалот. Добро е, добро е. Заборави, а? А, навистина, тој дојде да ти бара сол на заем четири вреќи, ама јас заборавив. Е, ако, добро, добро што заборави, зашто кога бакалот тргнал наваму, дошле кираџиите и ја донеле неговата сол. Така богатството ни остана нам. Сега сме богати. Сега сме богати. Сега, ако арамиите знаеа што има во вреќиве, вечерва ќе ми го ргнеа ножот. Знам. Знам што ќе направам. Знаеш што ќе направам? А. Ќе направам еден голем ан во местово и кој ќе побара да преспие, нема да даде ни скршена пара. Па толку има од богатство, има и за живеачка. А, и зошто, непечалено е, па ќе направиме некое добро дело, така? Така е, мајсторе, за добрина, добрина. Ајде да видиме и во другиве вреќи дали има нешто. Ајде. Голема пара е ова, голема. Ај. Оп, опа! Толкуа градои, села, места, толкуа анои поминавме, а од нив ни трага, ни глас. А во градов, убаво ли се распраша, ги видел ли некој, знае ли некој нешто за нив, а? Видов, сретнав луѓе, се распрашав. Велат ги знаат, не оти не ги знаат, ама толкуа време ниту ги виделе, ниту чуле за нив, ни лошо, ни арно. Абе, може виделе шо има во вреќите, па си го зеле златото за себе? И тоа може да биди. А ако е заир, доста чекавме. Да кинисаме, да ги бараме. Чунки тие жолтици мене ми беа ветени за в црква. Приготви се ти за пат. Утре рано, рано ќе кинисаме. Како што ќе кажеш, домаќине, така ќе биде. Е, така, јас ќе одам до анџијата да платам. Ајде. А, анџи ефенди, тамам кинисав кај тебе есапот да го расчистам, да си платам. А, кај мене се спие без пари. А, ние не сме без пари. Ако, ако. Знам дека е така. Само знаете, јас така сум заречен. А вие, каде вака на пат, за арно, за добро, за лошо? Еми сега, за арно, за лошо не оти знаеме. Долга и широка е нашата приказна, анџи ефенди. Е, вака почна. Почна со една риба. Отидов да купам риба. И гласот рече оти парите не се за мене, ами за некој вурнаџија. Си реков јас, е, мојот труд не го давам друг да ми го јади. Земав алтаните, ги стаивме со едни трговци, кираџии, во солта. Е, и оттогаш наваму од нив немам чуено ни трага ни глас. Демек, тие биле пари за некој си вурнаџија. В чудо невидено. В чудо невидено ме кладе, пријателе. Па ти знаеш ли, не знаеш дека јас сум тој фурнаџија? Да, знаеш дека твоето богатство е кај мене. Ми го донесоа едни арамии што сум ги ранел цел живот, мислејќи дека е сол. Кај тебе? Моето богатство, мојот чорбаџилак е кај тебе? Не лути се. Се што остана ќе ти вратам. Само остај ми го анот, оти од тие пари го направив, па за да правам добрини на луѓето. А друго се ќе ти... А, и имам и едно бачило купено со нив. Да, па давам пари така по светот. А другото го чувам и се ќе ти вратам. Леле, домаќине, и за нас имало Господ. Го најдовме. Не, не сакам да земам. За него јас сум работел, сум се мачел, сум го печалел, ама не било речено за мене. Било за тебе. Да беа тие мои, дома ќе си седеа. Е, ако е така, тогаш останете во анот, еве, и јас ќе ве гледам довека, и двајцата. Е, не треба толку многу да не жалиш. Ние не сме без пари. Ќе останеме во анот и ќе ти помагаме. Бидува. Каде ти, таму и јас. Јас веќе кажав. Куќава е отворена. Арно рекле: не за кого е печено, ами за кого е речено.